Според логиката на бугарскиот министер за надворешни работи се суспендираат темелни човекови права, велат од ДОМО Илинден Пирин. За нив изјавата на Младенов дека во Бугарија не постои македонско малцинство е неприфатлива и не ја отсликува реалноста. Таква декларација може само да биде израз на ниска правна култура во бугарското надворешно министерство, бидејќи малцинските права не се колективни права, туку индивидуални права што колективно се практикуваат. И некои од основните човекови права, како право на здружување, право на собирање и слично, не може да се практикуваат инаку освен колективно, но сепак си остануваат индивидуални. Според логиката на министерот и овие темелни човекови права треба да се суспендираат, се вели во реакцијата од македонската организација. Според ОМО Илинден Пирин, спорно е и повикувањето на бугарскиот устав со цел непризнавање на постоење на малцинства. Ова очигледно е спротивно од вистинската позиција. Министерот се обидува да ја аргументира со повикување на бугарскиот устав, но во него никаде не пишува дека во Бугарија нема малцинства. Во уставот во практика се признава постоење на малцинства кога се зборува за правата на лицата на кои бугарскиот не им е мајчин јазик, велат од ОМО Илинден Пирин. Од македонската организација додаваат дека постоењето на малцинства е очигледен факт, што се потврдува преку одржаните пописи во последните седум децении, каде се регистрира и постоењето на повеќеилјадното македонско малцинство.